И јас излегувам надвор, гледам галама има, кај нас дојдија гостите, Трајчо и Пецо. И излегувам надвор и гледам гужва, шо е оваа гужва, гледам Пајо Илиев со двајца внатре од Валандово, од кај биле, после ни кажа градоначалникот дека биле од Валандово. И се залепиле до порта наша, го пратат градоначалникот сега, што е кандидат за Демир Капија. Викам, шо е работата, ајде, ојте се таму. И тие едниот од Валандово брка од ташната, вика, сакате ли да ве испукам? Да ве испукам, на валандовски там си лафе. И ние му викаме, на кој бе пиштол ќе вадиш ти? Сега ќе се јавиме ние во полицијата. И он вика, ние ќе си ојме, ама позади ќе дојде друга кола. И они се заминаа и друга кола по нив дојде. И на нив му отидиме, шо е работата, тргнете се од дворот, тука шо има да ни влевате кај нас од дворот. И они ја заминаа колата, натаму си отидија. И ние со стрес, со цела Демир, цела Демир Капија сме стресени, под стрес, не може да испаднеме надвор. Се јавуваме полицијата, полицијата ни вика да дојме, да дајме изјава, да ојме ние. Како можеме да ојме ние да дајме изјава и ние не смееме да испаднеме надвор? Му викаме, вие како полицајци треба да дојдете тука да направите записник.